По успешна, просперитетна, интегрирана Македонија. Честитки во кои ниту овој пат меѓуредови политичарите од државниот врв не пропуштија прилика да ги испратат и своите политички пораки. Шефот на државата Иванов, честитајќи ги новогодишните и божикните празници на граѓаните, им посака здравје, среќа и успех, но и побара политичарите да ги признаат своите грешки, за како што рече, да не се повторуваат и да учат од нив. Да бидеме солидарни, хумани, чесни и праведни. Да се сакаме, да си простуваме и да се почитуваме. Позитивните мисли што носат ветрина во овие празнични денови треба да не водат во текот на целата година. Но да бидеме и доблесни, да ги признаеме собствените грешки и пропусти и да учиме од нив. Премиерот Зоран Заев пак годинава која што изминува ја оцени како една од најважните за земјата на интегративен план со која се отвара вратата, но и очекувањата веќе во следната година Македонија да стане 30-та членка на НАТО. Не пропушти прилика ниту да подсети на договорите кои земјата ги подпиша со соседна Грција и Бугарија. Преку изградба на пријателство со соседот Грција, одговорно затворивме спор што Македонија влечеше надолу цели 27 години. Избравме иднина наместо неизвестна изолација. Денес, нашата држава е на чекор да стане 30-та членка на најмокината алијанса во светот НАТО. Она пак што за премиерот Заев успешно ја одбележало годината за лидерот на ВМРО ДПМН Мицковски било државен колапс, во своето обраќање посака годината што доаѓа ни приближно да ни подсетува на она што изминува. Кога ми беше најтешко во годината што помина? Кога го менува името? Сегна по идентитетот. Длабока рана остави. По новата година потребно е да погледнеме во очите на луѓето, за да допреме до нивните срца. Да видиме што ги мачи и да се обидеме да им ги решиме проблемите. Од аспект на сработеното во законодавниот дом собранискиот спикер Џафери се пофали со голем број на донесени закони, но ги издвои законот за јазици и уставните измени, кои рече дека очекува на почетокот на следната година да се најдат и во Службен весник. Но во секој случај, значи, тоа ќе биде затворено до половина на јануари и со тоа се отпара патот двата закони, значи, да одат во Службен весник. На пратениците, на граѓаните, на сите нас се најубаво во новата година да ни се исполнуваат сите очекувања лични, фамилиарни, обштествени, државни, се поред. Честитки за подобар и просперитетен живот испратија голем број на политичари, државници и министри. Вообичаено очекувањата се дека во годината што доаѓа, земјата треба да ги собира плодовите од она што минатата година беше засадено, независно дали тоа е на интегративен, економски и политички план. Сепак, она што на политички план ја одбележа 2018-та за Македонија, за што најмногу се препокуваа политичарите во земјата, беше преспанскиот договор, референдумот, пристапувањето кон уставните измени, амнестијата и бегството на екс-премиерот Груевски.